нашите најблиски, кон природата, кон училиштето и секако кон татковината. Љубовта е чувство кое го доживува секој човек. Љубовта на мајката кон своето дете, на бабата кон своето внуче. Првата љубов на училиште е нешто кое што секојдневно не опкружува и изнудува насмевки на нашите лица. Чувство кое што несебично се поклонува, дури и тогаш кога не се добива за возврат. Таква големина на пружење, несебична љубов, поседува нашата мајка Македонија, нашата татковина која е прибежиште од стравот и неуспехот. Нашата татковина која секогаш не штити и никогаш не остава сами. Сите ние сме деца на нашите, меѓутоа сме деца и на нашата прекрасна Македонија. Македонија. Колку непокорност и храброст содржи тоа име. Нашите души треперат додека го изговараме. Нашите глави се кренати високо горе додека нашите усни зборуваат за неа. Нашата мила Македонија е цвет и постојано треба да го полеваме со љубов и почит, зашто тој цвет никогаш нема да обене. Нашата најсакана Македонија е сонце кое не грее и никогаш нема да згасне. Нејзината љубов кон своите чеда е вечна, па затоа таа вечно ќе постои. Во сите најубави чувства, како убавиот збор, како најмила детска насмевка, како родителска топла рака. Тоа е нашата Македонија, вечна. Еве ја таа проста земја, одволичен камен и сонце. Децата каде што откопуваат длабање по градините. Еве ја таа проста земја, од пајажина и од води. Мудро слободата кај што ги запишува селските имиња. Место икони по црквите и каде летото како судбина трае до последниот востанок. Еве ја таа проста земја, од заморено дишење и од молк, низ кое времето одминува и пак се враќа. Со неа да го сподели лажното траење. О, еве ја таа проста земја, од грч и од чекање, што ги научи и ѕвездите да шептат на македонски, а никој не ја знае. Во тоа време една мајка го чу, викна: „Мојот син!“ Синот и дојде во истиот миг кога и слободата. На бесомицата, умората, очекувањето со немир ја преполнило. Па сепак, окото љубото се праг на надежта, што она засолнило од сомненијата, тој тивок, злобен враг. При квечерината ја чувствува колос, што треба долго да го крева сам. Немирите во срцето се гост, а ноќта бескрајна и штура штам. Не, таа ноќ ќе биде само мост, по кој ќе мине чекор, здржан, жив, по кој ќе мине надеж, долго чуван, да сретне сјај во денот, смолкнат, сив, да сретне радост толку очекувана и него меѓу нив.